Шипскиот универзитет Гоце Делчев ја има најсовремената лабораторија за мерење на квалитетот на водата и воздухот во регионот. Амбикон, која функционира две децении, се модернизираше со нова напредна опрема за земање на примероци од аеросоли во амбиентален воздух и издовни гасови, како и нивна детална анализа со нова генерација на електронски микроскоп со ултрависока резолуција. Лабораторијата планира и нови доосовременувања за проширување на обсегот на мерења. Лабораторијата располага со опрема која е наменета за контрола на квалитативните и квантитативните параметри на амбиенталниот воздух во реални услови и реално време, како и на утврдување на нивото на персонална експозиција на одделни штетности. Со новата опрема лабораторијата Амбикон се осовременува и надополнува, а со тоа и се зголемуваат нејзините можности и обсегот на мерења за кој е специализирана, што е уште една предност покрај тоа што ќе нуди збогатување на знаењата на студентите и на општата јавност. Инвестирањето во лабораторијата Амбикон не е само вложување во опрема. Многу пати досега сум зборувал за темата образование и секогаш кога зборувам нова тема, зборувам со голема доза на ентузијазам, бидејќи верувам дека вложувањето во образованието е практично вложување во иднината. Премиерот потенцираше дека Амбикон досега изработила значајни истражувања, но е една и од најдоходовните универзитетски лаборатории. Лабораторијата Амбикон е една од најсовремените и најопремени лаборатории во целиот регион и среќен сум што нашите професори практично обучуваат научници, студенти, меѓутоа и институции од околните држави. Оваа лабораторија има можности за надоградување. Веќе разговаравме и со ректорот и со професор Боев во однос на можностите за финансирање на едно надоградување и како влада ќе направиме се за нејзината опременост да се зголеми и со тоа да се прошири и обсегот на квантитативните и квалитативните истражувања кои што може да ги прави во други области кои што исто така ќе ја зголемат конкурентноста, меѓутоа и престижот и на лабораторијата и на факултетот и на целиот универзитет и на нашата држава. Опремата на Амбикон вреди 100 000 евра. Дел од парите околу 300 000 евра се обезбедени од владата, а 100 000 евра се од буџетот на универзитетот.